Во 2013 година во Франција беше уапсен најпознатиот бегалец од Македонија. Веста беше уште повеќе атрактивна, бидејќи тој бил член на криминалната банда Pink Panther и се криел под различни имења. Кога стигна оваа вест, јас заминав да го побарам неговото семејство за коментар. Вратата ја отвори неговата мајка, која беше во многу лоша состојба, плачеше, испушташе крици, излезе неговиот брат, кој буквално ја втурна внатре да влезе во станот и ја држеше кваката, таа лупаше цело време, а јас му дадов сигнал на снимателот да снима, бидејќи сакав да извлечам од неговиот брат макар една изјава за тоа како се криел, дали биле во контакт, односно трчав по ексклузива. Така го пуштив прилогот, пуштив дел од неговата изјава. Меѓутоа, другиот ден се чувствував многу лошо, прво како човек, а потоа и како новинар, бидејќи ја искористив слабоста во тој момент, шокот на тоа семејство, кое што по 20 години ќе биде донесен неговиот брат во Македонија. И во овој случај тој сакаше да ме тужи и со право ќе ме тужеше, бидејќи јасно ми беше дека го прекршив членот 7 од етичкиот кодекс на новинарите, каде што вика дека новинарот мора да ја почитува приватноста, болката и чувствата при вакви семејни трагедии. Thank you.